52-то поред по веќенаменско спортско игралиште во државата од вкупно 100 предвидени денеска свечено беше пуштено во употреба во Ресенската населба Црквиште. Игралиштето е дел од владиниот проект 100 повеќенаменски игралишта. До крајот на годината се очекува уште 8 игралишта од овој тип да бидат ставени во функција. Ова мултинаменско спортско игралиште во Ресен, кое што поседува стадион за ракомет, за мал фудбал и неколку кошеви, кога на тоа ќе се надодадат и 49 тениски терени кои што досега се изградени, 26 кои што се во фаза на градба и 33 спортски сали од вкупно 35 кои што ни се во проектот за изградба на 35 спортски сали, слободно можеме да констатираме дека Агенцијата за млади и спорт е во континуирана градежна офанзива за спортска преродба на нашата земја. Игралиштето е на површина од околу 1300 квадратни метри и е осветлено со рефлектори.